Делот од брегот на улицата Панче Караѓозов наспроти спортските игралишта во близина на Елкос со години е натрупан од отпадоци. Таму контејнери нема, ѓубрето се трупа, а никој ни да трепне да го исчисти. Натрупаниот отпад позади мене на брегот подолг период стои. Несовесни граѓани ската дневно трупаат различен вид смет, но одговорните институции ја уредуваат околината, а овој дел некако го прескокнуваат. Време е комплетно да се уреди овој простор, а и да се огради просторот, бидејќи жителите овде мислат дека е опасен за малите деца. Граѓаните реагираат, велат несовесен еколошки однос има, но нема контејнери, а ниту пак одговорност постои, а ниту казни има. Тоа ѓубре више биде 12 години, не може да го чистат. Тоа треба да се речисти, има луѓе неваспитани. Треба да се земе некој багер да се чисти таму, некој зид да се стаи, некој дете ќе падне. Ја минам тука вај пато нагоре, гледам ѓубрето све озгоре, што колички децата фрат во тоа ѓубрето. Нема контејнер, ништо тука. Да одеш, болест ќе фане народ. Оди. Треба и контејнер. Треба. Или не контејнер, треба тоа да се избере ѓубрето. Камерата на Ирис телевизија го кажа своето, очекувањата се дека одговорните ќе отворат очи и конечно ќе се фанат за работа, за состојбата со оваа грда слика конечно да се реши.